Голема несреќа во Кочани. При истовар на мермер, едно лице почина, а четворица со сериозни повреди завршија во болница. Несреќата се случила вчера попладне во близина на градската капела во Кочани, кога петмината работници истоварале мермерни плочи од контејнер од товарно возило. Од засега непознати причини дошло до излизгување на плочите. Дел од нив се искршиле и паднале врз работниците. Пошто 47-годишниот Н.Ј. починал на лице место, а останатите четворица се здобиле со сериозни повреди. Тројца од нив, 27-годишниот Б.Н. од Штип, 26-годишниот З.А. од Кочани и 21-годишниот М.Ј. од Крива Паланка, итно се пренесени во клиничкиот центар во Скопје, додека 59-годишниот М.З. од Кочани во Кочанската болница. Причините од кои дошло до несреќата засега не се познати. Увид на местото на несреќата извршил јавен обвинител, пошто телото на починатиот е предадено на семејството.